Да, ова е шпицата, почнуваме со за или против политичкиот магазин. Добро вечер, почитувани, вечерва со мене Елена Марковска-Цветановска и на моје огромно задоволство моите вечерашни гости, кои што се покажаните како докажани личности во сферата на бизнисот, економијата, па и политичкиот живот во државата. Ви благодарам што вечерва прифативте да бидете мои гости. Зоран Витанов, предприемач, инвеститор, поранешен заменик министер за економија. Трифун Костовски, бизнисмен и поранешен градоначалник на град Скопје. Ви благодарам што ја прифативте поканата и што вечерва сте дел од овој политички магазин за или против на телевизија Алфа. Имаме и те како за што да зборуваме. Со вас секако ќе ја зачнеме економијата, но политиката нема да изостане во вечерашната дебата. Впрочем, и гледачите го сакаат тоа, но знам, сигурна сум дека ве сакаат нашите гледачи, сакаат да го слушнат вашето мислење за тековните состојби и за тоа со што се соочува Македонија денеска. Дали ќе ми дозволите да почнам со нешто, со еден извештај кој што излезе пред 3 дена, меѓутоа е сосема актуелен и покажува една реална слика на чувството на македонецот во овој момент во животот кој што го живееме тука. Од вкупно 137 држави, Македонија се најде на 87-мото место на извештајот Среќа во светот 2023, кој го објави Обединетите нации. Според извештајот, нашата држава е на последното место на Балканот и меѓу најнесрекните држави во Европа. Зошто стигнавме до овие резултати? Зошто македонците се несрекни? И лично до вас, дали вие се чувствувате срекни во Македонија? Може да почнете, Витанов, повелете. Па, лично јас да, јас се чувствувам среќен не само во Македонија, по мене среќата е внатрешна состојба. И каде и да сум, се чувствувам среќен, но не сум изненаден од резултатот. Јас имам една животна девиза и би сакал да размислат сега гледачите ваши што ја слушат оваа емисија, а таа е: го заслужуваш сето она што го толерираш. А ако толерираш работи кои што не ти се допаѓаат, по автоматизам стануваш несреќен. Македонија од 1991 година до денес постојано толерира нешто што не и се допаѓа. Особено македонската нација. И не сум, јас би бил изненаден ако ние не сме најсрекната нација на Балканот, особено после сите овие неубави работи што македонскиот народ ги истолерира. Околу губењето на својот идентитет и губењето на своето стопанство и својата економија. И тоа е сосема јасно сега, ако е показателот тој, јасно е дека ние не треба да толерираме. И јасно е дека сме се движеле во погрешна насока и дека сега треба да престанеме да го толерираме тоа што не направи срекни, за да станеме срекни. Иако, пак ќе кажам, среќата е личен избор. Еден мој ментор викаше: I choose to be happy now. Се вика волшебните зборови што тебе вика ти го детерминираат животот. Среќата е сепак внатрешна состојба. Но, кога колективно толерираме, ти сепак не можеш до крај да се чувствуваш среќен кога сите околу тебе се несрекни. И со сите проблеми што се соочуваат граѓаните во државата. Меѓутоа, пак ќе кажам, политичарите не ни се погодија. Ама прашањето е дали народот исто така не е погоден со тоа што толерира. И ќе завршам со тоа што почнав. Го заслужуваш сето она што го толерираш. Господине Костовски, дали сте вие среќен во државава и како ја коментирате? Јас сметам дека не сум јас репер за тоа како се чувствува моите сограѓани во Република Македонија, бидејќи јас сум вистина да се чувствувам, мислам, среќен, исполнет и сметам дека многу работи точно за таа наша несреќа кој што се остикува по сите параметри во светот, лежи едно минато кој што со децени веќе се практикува Република Македонија. Мојот став на овој план е сосема идентичен ко Зоран. Би додал уште нешто. Што е тоа што треба да бидеме среќни? Не е само исхраната. Тука и да, до сите оние работи кои што се обшествено потребни ни недостасуваат. Македонија е 33 години е на патот кон европското семејство и се уште денеска се лицитира со датуми која ќе стигнеме. Видете, ние македонците во Втора светска војна
добивме држава 45-та година. И се до 2002-та година не имавме држава каде конститутивен народ беа македонците. И во 2002 година изгубивме конститутивността и станавме едно од етничките заедници. 2017 година ние станавме северно-македонци, во кој што изгубивме историјата. И затоа да кажам, ние денес ова што не се случува со Бугарија, буквално имам впечаток како едни да не одрија поколеници, како македонци, бидејќи објективно Македонија, сиот овој жалосен пат што го поминува. Најголеми проблем сме ние, македонците. Името Македонија, македонец национална припадност и македонизам, кој што по мене е клучната цивилизацијско наследство кој што ние сме го ставиле. Покојниот Блаже Конески уме да каже, големо, нашето име Македонија е големо име. И околу него ќе се бијат многу битки. Е сега ние сме исправени токму при таа битка. Ние, затоа велам, нема основ да бидеме среќни. Иако, бидејќи имам голем дел од животот поминато надвор од Македонија, морам да кажам начинот на живот кој што практикува не само Македонија, туку на сиот Балкан, е може да биде пример како треба да се социализираат нештата во тој западен европски свет. Ќе споредам само нешто. Многу е битно Обединетите нации по кои критериуми стигнале до тоа да ги одбележуваат нациите, односно државите, среќни или несреќни. Првата држава во светот на најсреќни луѓе, тоа се финците, кои што вели најголема радост име кога се капат во ладна вода со мраз. Ве молам, ние сме македонци, на сонцето ни е живот. Ние од 365 дена имаме 300 дена сончеви. Јас не можам во мраз да се капам. И затоа тоа мене ми причинува радост ова сонце денес, како што ние го имаме во изобилие. А тоа тие на север тешко ќе го имат. Према тоа, јас верувам, овој народ уме да живе и да биде среќен. Само треба политичарите малце да го издигнат на ниво, да на достоинство, да почувствува дека има иднина за него и за нивните поколенија. Затоа на тој план сметам дека параметрите по кои се проценува не се вред, а ние, како генеза на едни 30 години, 33 години, апсолутно не можеме со ништо да се пофалиме, дека навистина сме испаднале на некој пат во кој што можем да видиме светлината каде се вдиши Република Македонија. Така, и сега верувам дека и финансиите, односно парите, платите, цените високи, инфлацијата до плафон, секако дека придонесуваат, не е само нели политиката, туку и економијата, сепак стомакот треба да биде полн, нели, и за да биде човекот среќен. Денеска имаше една изјава гувернерката, имано да споменам дека се одржа денеска дебата монетарната и фискалната политика во светот во висока инфлација во рамките на годинешниот форум Виенска иницијатива. Домакин беше Народната банка. Гувернерката од таму изјави дека гледале позитивни сигнали за намалување на инфлацијата, но мора да задржале мудри монетарни политики. Сакам ова малку пластично да го објасниме за гледачите. Што ова значи, како до пониска инфлација, дали се празни зборови или реално може да се стигна до тоа? Па добро, тука има субјективни, но еве да бидеме нели објективни, има и објективни фактори. Инфлацијата во овој случај претежно беше увезена од објективни фактори во Македонија, а самата структура економска и монетарна во Република Македонија е таква што ние не можевме да се одбраниме од големата инфлација, бидејќи ние сме енергетски зависна земја и сме земја која што имаме сериозен дефицит во меѓународна трговска размена. Односно, повеќе увезуваме отколку што извезуваме. Повеќе имаме нето одливи на пари, отколку што имаме нето приливи на пари. И во такви услови, кога енергенците рапидно се покачија, објективно е да кажеме, нели, дека инфлацијата не можеше да биде под контрола. Но тоа што особено сакаме јас да го потенцирам, субјективниот фактор на кој што 30 години не работиме и намерно Централната банка ви кажала како мудри политики. Да. Е, јас сметам дека тоа не се мудри политики, тоа се следните. Централната банка во 30 годишен период во Македонија ги штити комерцијалните банки. Значи, монетарната политика се води во интерес на комерцијалните банки. И погледнете, во Македонија не постои банка
Не постои банка која што не е профитабилна веќе во континуитет. Дури и банката на господинот Трифон не ја затворија заради економски причини, веројатно вие повеќе за тоа ќе зборите да не ви навлезам во вашата тема, туку од некои други причини, но во принцип ги штитат комерцијалните банки и монетарната политика е во нивни интерес, а не е во интерес на стопанството, на предприемачите и особено не е во интерес на граѓаните. Е за тие мудри политики, ако гледаме од аспект на банките, да. Во едно интервју скоро кажав дека во Македонија дневниот нето профит што го прават банките е во просек 3 милиона евра. 3 милиона евра дневно. На ден збиран нето профит на сите комерцијални банки. И нема ни една банка што не е во профит. Во услови на такво стопанство, во услови на дефицит во меѓународната трговска размена, во услови на намалена и опустошена индустрија од 90-те години, јас не се согласувам дека тоа е мудра политика. Освен ако не е единствениот интерес да ги штитиме банките. А вчера па имаше информација дека Народната банка ја зголемува каматната стапка, односно тоа значи дека нели банките најавуваат и поскапување на кредитите. Во каква кондиција ни се банките? Ми спомнавте, ама сега ќе ни одговори Куставски. Видите, вака, јас сметам дека Народна банка не поседува ниту квалитет, ниту пак луѓе кои што ме таа институција, а многу битна за нашата држава да водат. Мудроста кај нив почува во, може би ова е субјективен мој поглед, мудроста почува на тоа кој што ќе им каже и што треба да кажат. Конкретно не сакам и јавноста да оптеретувам со стечојот на Евростандард банка, бидејќи објективно таа Народна банка која треба да го штити банкарскиот систем, клиентите на банката, правни физички лица и нас акционерите. Таа со ниту прст не мрдна да тоа го направи. Таа Народна банка ни даде датум за докапитализација кој самата не го почитува. Два дена порано однесе банката во стечај. Према тоа, што и да кажам, тоа е моја лична перцепција дека ние немаме Народна банка. А како може ги подигнува каматните стапки на записите, банкарските записи, а да очекува мудра политика за стабилизација на инфлацијата? И намалување. И намалување. Ви се молам, тука некои нешта не се јасни. А во банкарството, па посебно. Посебно во фискалниот и финансиски свет. Тука нема, тука прагмата е многу практична, многу јасна. Тука ни требаат мудри потези. А објективно се слагам со господинот Витанов кој вели, ние сме колатерал на едни обшествени светски процеси. Македонија не може да се исклучи од ова што денес се случува. Војната во Украина го поремети целиот светски поредок. Како ние да сакаме? Дали се агресори русите не се? Не е битно. Битно дека денеска 8 милиарди луѓе на земјината топка ја платиа таа војна. Дали е потребно? Дали не е потребно? Мене не ми јасно. И меѓутоа, ниту пак можеме ние, и како држава, и како поединци, да влијаеме на тој план. Меѓутоа, едноставно да настојуваме со мудри политики да ги намалиме тие последици кои што директно ќе се одразат врз стандардот на нашите граѓани. Така, и го чувствуваат тоа секако граѓаните. Ме интересира еден ваш коментар околу како владата ја води економијата во државава. Нема тука да ги, сега не сакам да ги насочам на таа страна работиве, меѓутоа, Министерство за финансии, Министерство за економија, таму каде што се парите, таму каде што се одлучува, се кадрина дуј. Ме интересира ваше мислење, како државата ја води економијата и политиката, ете во време кога имаме се соочуваме, нели, со нешто што се случува во светот, војна, предходно беше ковид, пандемија и така натаму, како се изборевме и како уште се бориме? Па, ова е малце прашање кое што искрено мислам дека ако навлеземе во темата, си ја вредјаме и собствената интелигенција и собствената вредност. Знаеш, една од моите животни девизија, било која величина која ќе ја помножите со нула, дава нула. И сега ние да навлеземе во некоја анализа на економијата како што ја води ДУИ, е, макар да имам и величина 1, не е важно, се множам со величина 0. И на крај емисијата ќе ви пропадна, да знаете. ДУИ нема економска програма. Оваа влада воопшто не дојде на власт со економска програма. Оваа влада дојде на власт да спроведе туѓа геостратешка агенда за територијата да влезе во НАТО. Не државата, не македонскиот народ. И они работат на тоа. И еве еден доказ.
сами кажавте дека целата економија води дуи, дуи никош во ниједна реченица од 2001, не знам кога, од 2002, од фамозниот 15. септември, кога бранко од терористи на сила ги направи политичари, збор немат кажано на тема економија. А сега, Социјалдемократскиот сојуз, така наречената партија која што има во името економска ориентација и платформа, кој што го има мнозинството и кој што го има мандатот за составување на влада, целата економија дава на дуј. Еве да ви кажам прв пример. Знаете ли кој сега ги привлекува странските директни инвестиции? Тоа сакав и да ве прашам, како дали стои на сега кој? Со странските директни инвестиции? Колку што јас знам, тоа е Любе Бошковски и Самка Ибримовски. Барем формално така се најавени. Кој е сега економски координатор во владата на Република Македонија? Артан Груби. Прашете ги дали знаат што е стапка на рентабилност. Прашите ги дали знаат што е привлекување на странски инвестиции. Што е нето сегашна вредност? Е, прашите ги. Значи, вие сакате да ми кажете дека не се кадарни тие луѓе што се поставени на тие позиции? Намерно не се кадарни. От и таа влада има друга агенда. Затоа што ова доведува до следното мое прашање, каде што Груби нели е насочен кон автопатот, прашете кон коридорот 80, ке Груби, викнете го во емисија. И прашете го дали знае тешко што е... Тешко дека Артан Груби доаѓа во телевизија Алфа, си имаме ние мака со тоа. Отидете на пресконференција кај што дели чорапи и врски и прашете го таму на пресконференцијата дали знае што е стапка. Еве, нека објасни за автопатот, која е интерната стапка на рентабилност и кој е периодот на враќање на инвестицијата. Да ви го објасни. И доколку знае, ќе се извиниме сите. Но доколку не, ве молам да разговараме за квалитет, да не разговараме за невредности. Да, меѓутоа тие не ги водат тоа, парите дозволи. И финансиите, ме разбирате, во мораме да ги спомнеме и да ги зборуваме. Во првото прашање за среќата, кажав дека народот е крив што толерира. Па се доведовме на таква ситуација. Но сега членовите на СДС се криви што толерираат. Ме разбирате ли? Оти они свесно знаат дека економијата пропаѓа. Знаат дека нема економска агенда. А се чудат зошто сме, иначе да знаете, не сме само најнесрекни. Во исто време Македонија стана и најсиромашна држава на територија на географска Европа. И што повеќе, да ги коментираме економските програми на влада која што е без конкуренција најнеекономска влада. Не сакам да се дозволам. Ваш коментар, Костец? Немам коментар, едноставно економијата е еден во слободен пад, да се разбереме. Денеска македонската економија во голем дел почива на тие така наречени слободни зони, и на некои сегменти кои станале од некои бивши времеи кои ден денеска се во функционална фаза. Ние нов производ за 33 години немаме. Нов бренд во Македонија немаме. Нова индустрија во Македонија немаме. Ние немаме ништо. Ние го јадеме старото. А тоа се се должи на лошата политика која се води. Денеска јас не го осудувам дуи. Дуи знаеме кој се. Тоа се луѓе кои што прво се одметна во планина, прво да слободат територии на албанците, понатака за човек кој права, сега стана во последно време веќе зелени, од нив не очекува, мада и меѓу нив има вистински квалитетни кадри. Еден министер за финансии, за мене, Бесимије, солиден човек, познаваш на таа материја. Меѓутоа, сите негови останати кадри, извинете, за мене тоа не заслужува да влезат во влада, а камо ли да бидат на функции какви што се денес. Меѓутоа, ние во Македонија сме научени сето тоа да го толерираме, да го прифатиме како реално, молчиме и понатека молчиме. До кога? Не знам. Времијата наши се во интерес да не го губиме времето. Не ради мене и ради Зора, ради вас, младите одека. Раз која порака вам вие праќаме во Македонија? Денеска ние говориме за политички систем. Како политички систем има во Македонија, кажете? Немаме народни избраници. Имаме партиски избраници во парламентот. Мене Ковачевски и Мицковски, они ми ги од македонскиот блок, они ми кажуваат кој во Македонија ќе влезе во парламент и кој ќе формира влада. Немаме ние изборен закон кој што ќе даде вистинска димензија како граѓаните ќе си ги избират своите народни пратеници. А единствен излез од тоа, првиот и основен излез, промена на изборен закон, бидејќи во континуитет Македонија се соочува со полоши влади од колку претходните што биле. Не е случајно денеска што еден Никола Груевски, кој што зад себе има и некој минатој, меѓутоа има опашки. Денеска да се уште важи како најсериозен политичар. Па ние за навистина сме закопани во времето и во местото, како да не умеме да размислуваме напред.
Затоа вела, ние, нажалост, мора да се менува изборни закони. Една изборна единица и слободни листи, отворени листи. Да вие, сите граѓаните, предлагаат кој ќе влезе у парламент. Луѓе кои што ги познават има доверба, кои што имаат минато зад себе, сиви кои што имаат. Меѓутоа, за жал, ние ова денеска што не се случува, е само последица, но на што во основа, во самиот старт, е лошо поставено. Добро, ве слушам внимателно и двајцата и сега некако се добива впечаток и заклучок дека ние во Македонија немаме квалитет. Односно, квалитетот не излегува надвор, се одат младите од државата и другото е се некако... Извинувам што ја прекинувам. Белена, за квалитетот, јас сметам дека Европска Унија игра најлоша политика према нас, не само према Македонија, према целиот Балкан. Нашите чеда ни ги собираат за подобри услови, подобар живот, да служат таму да работат. А ние овде кога остануваме како земја на старци, земја на веќе изморени луѓе. Да, и ги везуваме работници од Непал и така натаму. Ви се молам, тој свет мора, тој процес мора да се сопре тука. Мојот регенеративен процес помина. Мојот продуктивен процес исто така е во една фаза на заминување. Вие и поколените кои што доаѓаат, вие се тие кои што треба да стварите. Нова популација, нова вредност во обшеството. Ама ние сме тука во кој што, ако можеме да ви усмериме, час поскоро да излеземе на тој пат. Оспротивно, лошо ни се пишува. Како македонците да останат дома? Не, како да останат дома? Не, треба прво да излезат на улица и на клоци да ги избркаат тие што ги толерираат. Дома мисле во Македонија да не ни бегаат младите, не ни по инаку, да бидеме малце и објективни. Секоја влада на секоја држава во демократските обштества е просек на колективната состојба на умот на еден народ. Оти тоа се критериуми на вредности. Демократијата е владење на просечните. И многу ова поента имаше господинот Костовски, сакам тука да се надоврзам, кога демократијата е владење на просечните, барем остајте не просечните да владеат. Со пропорционалниот изборен модел на листи, наместо на мнозински, како вшимоше Македонија до 98 година, така е. Ние всушност го промовираме под просекот, да не кажам шлямот, да влезе во политика. Зошто? Оти кога си ти на листа, само ако си послушник, дури порано имаше и механизми, подпишуваа пратениците, меници, си ја даваа цената као на сточен пазар беа, и они кога подпишуваа меници, они не смеат да си го дадат своето мислење. Оти не ги избрал народот нив, туку ја избрал листата. И сега, кога владееме со просечноста, да не се чудиме зашто не е така обштеството. Оти подпросечни, полтрони и послушници продуцира политиката. А ако имаме барем комбиниран изборен модел, или господин Костовски го слушнав, каже една изборна единица. Јас би сакал, мојот предлог е една изборна единица на 40 пратеници на пропорционален модел со листи, а 80 пратеници на цела изборна, на цела Република Македонија, 80 избирачки места на мнозински модел. Зошто? Ако Зоран Витанов излезе на избори да го гласат со Зоран Витанов интегритет, политичко знаење, незнаење и што иде компетентност и некомпетентност, одговара пред гласачот. А ако ме стават на листа и плюс ако сум подпишал меница, јас само имам стартна цена за лицитирање и не одговарам пред гласачот, туку ми е промовирано да се продавам. Така ги добивме тие осмте гревчиња, кои што ни го сменија насилно уставот за да не одат во затвор или тие самите, или нивни блиски роднини, синови и така натаму. Политичкиот систем ни е намерно дефектен, а ни политичарите, смитате, ни народ... Смитате дека намерно е дефектен? Намерно е дефектен во... Пазите, од 98 година, поточно од 2001, во Македонија и на Балканот се имплементираат нови геостратешки антимакедонски, но ако сакате, јас до крај ќе бидам искрен, антибалкански интереси, кои што дури можеби не се интереси на Европската Унија, туку и Европската Унија внатре е узурпирана демократијата преку тие нивни системи, па тоа се геостратешки интереси на големите воени сили. Всушност, и бидејќи сега и тие не се вклопуваат, тие се судрија, ама кога атовите се ритат, страда тревата. Ние немаме сенс за политички систем
и немаме визија што ние и како македонски народ и како граѓани на Република Македонија сакаме. Ние не знаеме кај ја гледаме Македонија. И ако не се вратиме, слушајте ме внимателно, ова нека биде моје предупредување. Ако не се вратиме на комбиниран мнозински со пропорционален модел, парламентот ќе биде сточен пазар. И кој повеќе ќе плати, таа политика ќе се води како што всушност и сега се прави. Ние имавме референдум кој што кажа не за промена на име, но стоката си дигна цена на пазарот, ја платија затоа што не ги бираше народот. Беа поставени на листи. И сега, дури и да имаме ние една изборна единица, ако пак листи гласаме, дури и на листи да се отворени, која составува листата? Султанот. И се додека јас не дојдам на листата затоа што сум слободоумен, јас не доаѓам да се понудам на народ. Затоа треба комбиниран модел. Зошто не 100% мнозински? Затоа што е добро и самите партии да имат партиски кадри кои што се идеолозите во партијата, носителите на економските програми, и тогаш ќе имаме борба на идеи во партија и борба на компетентност во парламентот. И ако имаме независен парламент, парламентот ќе ја контролира владата. Денес ќе имаме зависен парламент и владата е распуштена команда, па имаме автопат од 100 милиона билиарди евра и никој ништо не кажува, оти немаме узурпираније критериумот на вредности и механизмот за контрола. Тоа е како да имаш во едно големо предпријатие управен одбор кој што воопшто не го контролира акционерското собрание. Нормално дека ќе го раскрчмат. Како што се случи сега и со Credit Suisse. Акционерите им се забрани да ја донесат одлуката за купување од страна на UBS и сега акционерите се јавно украдени затоа што им се забрани. Дури и во една Швајцарија, кога немате систем на автоматска контрола, не функционира. А да не зборам за див исток како Балканот. И конкретно за Македонија ги споменавте автопатите неколку пати и пред да почне емисија ви поразговаравме малку на таа тема. Вака ми го нафрливте вашето мислење, меѓутоа сакам да го слушнат и гледачите. Ми се допадна еден разговор со вас во кој што велите дека никој не се фати за парите, колку ке чини реално коридорот 8 и 10, сите се фатија за надзорот. За факт е дека, нели, мислам сега факт, има информации во јавноста дека има спорни моменти со надзорот и тоа си стои, тоа е така, дури и обвинителството кажа дека можно е, ке види дали ке отвори постапка за тоа или не. Еден ваш коментар ме интересира околу, да кажам прво, дека Бехтел и Енка добиваат од владата, вчера беше информацијата 243 милиони евра и активностите почнуваат на 22 април. Со мнежите за надзорот секако дека остануваат, меѓутоа не е само тоа проблемот во целата градба, така? Видете, вака, јас, еве, Зоки, сега јас се имам право да одговорам. Во последно време, за сите овие аномалии што се случуваат во нашето живење, што знам, играње, кошарка, фудбал во канцелари, во министерства, понатаму возање со службени возила на приватни настани или партиски настани. И сега ова со прашањето со контролорот на таа голема инвестиција, капитална инвестиција за Македонија, и медиумите и јавноста се сврте кон малите нешта. За мене тоа е фрлање прашина во очи. Видете вака, за 108 километри не навлегувам какви се, каков пат ќе се, говориме за автопат. Да. Какви се условите за градба? Тука веројатно има разлика. Меѓутоа, 1.300.000 е базичниот договор, 1.300.000 евра, и уште 500 милиона стоат како можност да се доиспорача. Значи, буквално стајани се рамки на 1.800.000 за 108 километри. Тоа ќе ви дојде по 18.000.000 евра километар квадратен. Ја не сум градежен инженер, меѓутоа, за мене една проста логика ми вели следново. Бев градоначалник на Скопје. Булеварот Словеначка, кој што беше гринфилд инвестиција, градот ја направи во рекорден период од 6 месеци, скоро 2 километри должина, градот го чинеше 2,2 милиони евра, значи севкупна изведба, пуштање во употреба со предходна купување на имоти од приватни лица, кои што беа собственици. Значи, тука е вклучена и експроприацијата. И експроприацијата. И сакам да кажам, дали овој свет е толку веќе
инфлаторен, да доаѓа еден километар автопат да чини по 15-18 милиони евра, тоа е страшна, страшна, страшна бројка. За мене, секој паметен човек, прво ќе влезе во генезата. Зошто ова се случи? Еве, првите пари се исплатени 240 милиони евра. Никој тоа не го постои прашањето. Зошто? Зошто? Зошто Македонија се задолжи надвор 500 милиона евра да го отпочне овој проект? Што има во тој проект? И ние не знаеме. Ни вие не знаете. И голем дел од јавноста не знае. Дали некој пат ќе дознаеме? Не знам. Знам едно. Господин Санаде, премиер, беше на Хрватска. Заглави во затвор, токму заради овие инфраструктурни, капитални инвестиции што беа правени во Хрватска. Јас само толку ќе кажам. Не сакам да бидам кобец, меѓутоа морам да укажам на нешто. Мораме суштината да бараме точно во генезата каде тие проблеми настануваат. Ако сме друштво на корупција и криминал, дефинитивно ќе се сомнеа во секоја сделка кој што ќе се подпише тука. И ќе дадам... департментот ни кажа дека сме или полни со корупција и криминал и на тоа остане. Ни кажа, што направи? Мислам дека граѓаните тоа го знаат и сви сме со околу тоа, па и сите овие моменти што се случуваат дополнително. Види, 2,2 милиона евра за 2 километри јас, со експроприација. И тоа експроприација... И тоа, пред 15 години тоа се случува, луѓе. Земиштето во Скопје има различна цена од земиштето по... По метар квадратен платјавме кој град 25 до 27 евра. Кој што е тотално неатрактивно земиште. Околината, да. Значи, абсолютно е очигледен криминалот. И бидејќи немаме критериум на вредности, а Башка е узурпирано и судството, и обвинителството. Е сега, тоа јавно го констатираме ние. Но три гласа ништо не може да направат. Затоа кажам, апелирам до сите граѓани, апелирам до оние што се и партиски активисти, тие што не се, да не толерираат на било кој начин, ако треба и граѓанска непослушност. Зоки, знаете ли што ние не гледаме? Ние не гледаме дека ова го плаќаат нашите деца со нивните кариери. Оти наместо да се они, како млади брачни парови кои ќе дојдат, наместо со првите 3-40 000 евра да се направат што ќе ги заработат, учество на стан, само со овој автобат се задолжуваат толку само со основицата без каматите. Македонија во моментот, иначе не се согласувам дека Бесими е добар стручњак, баш заради тоа, Министерство за финансии, во моментот, официјално прашајте го, новинарците, ги не може да ги сервисира ни каматите. Ние воопшто не враќаме основица. И ние ги задолжуваме сите млади брачни парови во иднина, наместо првите 2-30 000 евра да ги дадат за учество за собствен дом, они првите 2-30 000 евра ќе ги дадат на оној кој што сега е корумпиран и ни прави зло. Но тоа не го гледаме. Зошто? Немаме знаење, немаме критериум на вредности и немаме механизам во парламентот, обвинителството и судството. И ако продолжиме да ги толерираме, еве јавно ви кажам, веќе не се криви политичарите. Криви сме ние, оти го заслужуваме сето она што го толерираме. И треба јавно да се каже. Зошто се плашиме да ја кажеме вистината и зошто правиме компромис со совеста и со вистината? Во моментот кога ќе направиш компромис со совеста и со вистината, стануваш соучесник. Соучесник со кој? Со ѓаволот. Криминалот е дело на ѓаволот, не е на Бога. Системот е врзан, може би народот се плаши и гласот да го крени и да излезе затоа што очекуваат вработувања, затоа што во државата тоа така одика и нас. Епа тоа го заслужат, тоа се соучесници. Дозволете, Елена, која е функцијата на антикорупцијска комисија, кажете ми? Да седи и да коментира некој работа? Може би да укорува, они кажа, а пред некој ден го укориле не знам кого. Не треба да укорува. Токму таа треба се занимава. Прво, прва работа, што секој мора да знае. При носењето на буџет, сите пратеници го изгласаа. 5,3 милиарди евра. А убеден сум дека минимум 2 милиарди ќе биде краток тој. Што значи, така е. Повторно диме надворешно задолжување. Да, да. Повторно билдаме на тоа што нам ни треба, а не со тоа колку што можеме средства да собереме. Буквално, се пуштаме чергата многу подолго од колку што можеме да собереме. Антикорупцијска токму тие проекти треба. Буџетот право да го анализира. Ама со висински стручни лица, во кој што ќе укаже на аномали во буџетот,
кои се провлекува цело време. Сега се отвара едно интересно прашање тука. Mm-hmm, да. А што прави опозиција? Вакви капитални инвестиции, ова е најголема капитална инвестиција, 1.800 инфраструктурен. Апсолутно, ја го поздравувам тоа. Меѓутоа, ако мене ме прашате, ја тие 1.800 би ги дал да го задржиме човекот во Македонија. Дајме на млад човек бесплатно школство, бесплатно здравство, дајме стартап да има и дом, и вработување, дај да биде задоволен довдека. Тој тродупло ќе ми врати. А вака, вака губиме, буквално се сечеме. И дополнително и се задолжуваме. Е, се интересно е, како тоа ние двајца така отворено го збориме тоа, а не слушаме дека опозицијата го повикува народ на улица, пред парламент, пред влада, да не може би они тоа сепак се надеваат дека ова нема да се изгради, бидејќи нема да се изгради во еден мандат. Па да не, тоа е врана на врана, не вади очи. Добро, опозицијата кажа партискиот лидер Христијан Мицкоски, дека кога ќе дојдат на власт, нели, ќе поведат постапка и ќе го истражат овој случај. А што прави за да го спречи тоа? Оти он кога ќе дојде на власт, продолжува да го гради? А има ли а што правиме да го спречи? Па како на кој начин? Па како нема? Демократ... Па видите Франција што прави се. Ама зборувате за протестите, не, така? Не, добро, не, Франција, са малце јас дадов неубав пример, Франција сиромашна и веќе нема кај да одат, луѓето се очени. Преле затоа излегуваат на улица. Ние уште имаме, социјалната да политика со замрзнување на цени. Толерантни, нели, зад. Опозицијата, ако треба, и на клоци ке ги избрка тие шо апла гледаме дека крадат, а нема механизам во обвинителство и во судство. Знаете како се вика тоа? Револуција. За тоа служи опозицијата. Која сите системски механизми ке се искорумпираат, тука е опозицијата да направи корекција. А да не е, може би и она учесник. Добро, опозицијата бара па постојано да соди на избори. Сметате дека треба да соди на избори? Ама, решение тоа е, тоа верно, или не а, е? Знаете ли што е? Избори. Тоа е вентил на притисок. Знаете кога некое тело е под силен притисок, и ако има вентил, таман малце ќе сврти за да се попушти притисокот. Еве, излезе опозицијата и кажа, ајде да излеземе на избори. А што прави опозицијата да излезе на избори? Не е ли таа опозиција што се шеташе по битолските сокаци, кога ни го сменија името со корумпирани 8 гревчини. Не е ли таа истата опозиција што сега за нешто што се залагаа дека ќе го направат, пак 8 гревчиња не гласа? Затоа јас кажувам. Добро, го објаснија тој момент. За 20 минути. Ама не, они за секе најат објаснувај. Знаете ли што е главна карактеристика на лузер? За се има идеален изговор, но нема резултат. А знаете што е главна карактеристика? Добро, треба ли Македонија да одине избори сега? Знаете ли што е најдобра карактеристика на лидер? Не го интересират изговорите додека не направи резултат. Е па тоа значи дека не се лидери? Хајде да се ги погледна, значи очи да се гледаме и да се ја кажеме вистината во очи. Оти внимавајте кога вистината ја зборувате. Вие сте секогаш, секогаш со народот. Оти народот бара вистина. И ако нема кој да му ја понуди, слушайте го уште ова, тоа не е мое, тоа е на светските психолози. Кога народ е изневерен од лидерите, не престанува да ги сака лидерите. Престанува да се сака себе си и станува несреќен народ. А како ја почнавте емисијата вие? Тоа се закони. Ние можеме да одеме против човечките закони. Можеме да ги изиграме човечките закони. Божите, универзалните, природните закони. Еве да ве видам, изиграйте ги. Се е причина и последица. Тоа е као Ајнштен. Секој ден правиме едно исто, а очекуваме нов резултат. Ајнштен го дефинира тоа као лудило. Не, ние треба да направиме нешто различно. А што е различното? Да престанеме да ги толерираме. Точка. Дали треба да одиме на избори само кратко? Избори, да, избори, да. Да, меѓутоа најнапред промена изборниот законник. По кој принцип? Се согласам. Прво, да го нека политичките партии направат анализа. Кој пат Македонија го помина од имплементирањето на новиот изборен законник? Кои се резултатите? На база една таква анализа ќе дојдеме до заклучок што недостасува. Коренот на сето зло е изборниот законник. Тоа е мојот личен стап. Се согласам, како ќе се промени? Не знам. Али избори, да, мислам, во обичајно народот треба да испадне на избори. Али имаме уште година дена. Дајте овој дел да го направиме. На крај крајва, Демократскиот сојуз со Павле Тренов испадна борејки се токму да се промени изборниот законник. Меѓутоа, никој не го слуша. Да, ама гласаше и Северна,
глас, секога му калкулираше, okay. Не му верувам јас на Павле. И јас сум од тие кои што наседнав, морам да кажам. Знам, бевме заедно во емисијата, кога да спомнав за... Ја веров дека Северна е буквално кованица во кој што со тек на времето Македонија тја очисти од себе. Меѓутоа, не бе свесен кои се документи ги подпишале со грците кои што денеска ни се ударат Знам, од глава. Бевме заедно во таа емисија, јас така се направив паралелата со Кале Шанѓе. Меѓутоа, да ви кажам, ова е многу во илустрација. Македонскиот народ секојаш верувал и тргнал од собствената честност. И вие сте тргнале од собствената честност. Мораме да имаме работа, да знаеме од имаме работа со измамници. И мора да знаеме дека кога имаш работа со измамник, не тргнувај од себе. Впрочем, ова е резултатот затоа што тргнуваме од себе, не доведува на бездна. Но јас верувам дека ова е само школа што граѓаните на Република Македонија мора да го научат, бидејќи не го применува, за војднина да знаат. И потполно се согласувам, изборен законник. И сега, нека бидат луѓето асертивни. Кога и да има избори, нека бараат луѓето, ултимативно, ако не сте, ако не го ветите тоа и тоа, не ве гласам. Не го ветите тоа и тоа, не го гласам. А не ние реактивно да чекаме да ни се понуди, па наседнуваме на гласањето и потоа се криво ние, зашто? Па зашто ние не побараме што е што? Јас јавно кажам, ако не се поништи Уставот кој што е нелегално донесен, ако не се нели, да не повторувам, знаеме се што се случуваше, не само на 27 април, промената на името, корумпирањето, јавното корумпирање на претениците. На уставот, ако дојдеме до не, тоа, ако, ако не се врати уставното име, ако не се врати македонскиот идентитет во потполност, јас не планирам оној што не го ветува тоа, јавно, јасно и гласно, да го гласам. И на крај крај, ако нема понуда, апелираме на граѓанска непослушност. По-ефикасни од партиите секојаш биле народните движења. Сега имаме движења за ослободување на граѓаните на Република Македонија. Не на некоја друга Македонија кој шо некои други сакат да видат. Движење бе луѓе. Јас немам амбиции во политиката, но немам амбиент за прогрес кога не водат регресивни сили. Многу е просто. За жал, објективно, недостаток на квалитетен кадар. Кратко, само уште коментари, одиме со реклами. Или може да одиме, завршите? Можеме реклами, нема проблем. Почитувани, останете тука, следуваат реклами, а веднаш потоа и вториот дел од дебатата во За или против. Да, добро дојдовте назад. За или против, вечерва мои гости Трифун Костовски и Зоран Витанов. Продолжуваме со теми, малку ќе загатнеме и темава околу Бугарија. Ме интересира чисто вашиот став и тоа што сега не очекува, ама па и после денешнава посета на, ајде ке кажам, странскиот фактор на европските челници. Потек и повик за уставни измени. Тоа беше главната точка на еднодневната мисија на шефицата на германската дипломатија, Аналена Бербок. Треба ли да се вметнат бугарите во уставот? Кој е вашиот став? Ставот на опозицијата го знаеме е јасен, ставот на владата е уште појасен чином. Сметате ли дека треба тоа да се случи и дали ќе дојдат уставни измени? На кој начин сега? Вака поставено прашање не можам да му одговорам. Зошто? Ако се абстрахираме од моменталните политички состојби, значи, абстрактно, ако гледаме, не е проблем Бугарија да влезе во уставот. Меѓутоа, во услови кога официјална Бугарија, мене како македонец, ми кажува јас што сум, а јас не знам, е безобразлук во исто време да бараат Бугари во уставот. Не знам дали ме разбирате. И во една друга ситуација, актуелниот премиер, кој што патем да кажеме премиер без никој да го гласал, и како, не знам како му е срам да прифати позиција премиер без народ да го гласа, кажа дека не го прифаќа францускиот предлог. Меѓу другите во пакетот е и тоа. Утредента кажа дека го прифаќа. Апелирам, ние имаме уценет премиер. Ги знаете овие смешки во мемес? Трепнете два пати ако сте киднапиран така, или трепнете два пати ако сте уценет. Човекот е уценет. И претходниот премиер беше уценет. За една друга тема, тогаш со грците. Се колнеше во деца, додека дише, додека е жив, дека нема да го смени уставот за промена на уставното име. Утре дента го смени. Баш пак се враќаме на тоа, механизмите. Кога е узурпиран системот, парламентот треба да го ослободиме, бидејќи парламентот е собрание на представници на народот.
Ме разбирате ли? Во такви услови никако не преговараме со Бугарија. Република Македонија и Република Бугарија треба да бидат исти во односите како што се Словачка и Чешка. Ако Словачка и Чешка не се сложни, немаше да напредна толку колку што напредна и после социализмот. Македонија и Бугарија се најблиски и треба да се како Словачка и Чешка, но ниту еден Словак не му паѓа на памет да им каже на чесите дали се чеси или словаци, и на ниту еден чех не му паѓа на памет дека тие можеби не се словаци, току се чеси и на кој јазик зборат. Во тој случај и премиер Бугарин ке прифатам, нема апсолутно проблем. Но во вакви услови на фашизам, на неофашизам, не само што не доаѓа у предвид, јас не знам како се дразнуваат овие нашиве, воопшто да помислат дека треба некој да гласа за тоа. Па јас ги прашам членовите на СДСМ, сезирам без ма, они си го укинаа мато, како тие размислуваат дека ќе гласат во такви услови, на тотална негација како што немала ни во Втората светска војна. Во Втората светска војна Бугарија се правда дека биле присилени, Хитлер бил многу јак. Мислам дека народот е на чисто со ова прашање, така? Не, дел од народот се и пратениците од СДС. Прашањето ми е... Тие што не садат во фотелите за тие на граѓани збори. Сваќате дека разговараме за Сточен пазар? Оти вие сама кажавте. Мислам дека никој и кај ниф... Па тогаш очигледно е дека се Сточен пазар. Зато треба подитно промена на изборниот модел, бидејќи е узурпиран политичкиот систем, правниот систем, обвинителството, демократијата, извршната власт, сите се узурпирани. И тоа го гледаме како 2 и 2 4. Краток одговор, во такви услови, никако. Зашто? Не беше баш краток, малце долг, ал добро. Не, резимето беше кратко, најпрво, никако. Најпрво, уставот е највисокиот закон во секоја држава. Кај нас уставот стана како селски буквар. Кој ќе стигне го менува. Најнапред го променивме од 90-та година, да се додвориме на грците, го променивме знамето од Вергина, со денешниот вентилатор, од кутлеш. 2002 година го променивме и да удоволиме на албанската популација тука. 2017 година го отворивме пак да станеме северњаци. И сега повторно треба да го отвориме кого да ставиме нашите соседи. Ако не направиме една анализа на назад, кои се случувања не се случиле, доаѓам до заклучок. Македонија мора од корен да се ресетира. Ние изгубивме државотворност македонците во оваа држава. Ја изгубивме. Во интерес на некој заедница, не имаме денеска и бадентер, и балансер, во кој што ние како мнозинство не можеме да имплементираме нешто што навистина е потребно за целата држава. Тоа се, кажете ми, друга држава во светот, кај што постат овие механизми. Балансер и бадентер. Ги нема. Тоа, ние сме ко замоче во светската, да не кажам, практикување на парламентарна демократија. Меѓутоа, за жал, па никој не ја купува од нас, па да го имплементира кај себе. Сите гледат бегат кој дјавол од крст, бидејќи ова е зло на злото. Е сега, во даденава ситуација, за мене Македонија мора да сфатиме една работа. Ако сме издржале 33 години, на овој наш пат, ние сме денеска членка на НАТО. И објективно членството во ниједен момент не е загрозено. Бидејќи ги исполнуваме сите услови согласно договорот за членување во НАТО. За мене договорите од Охридскиот договор до Преспанскиот договор и сега најнова со Бугарија треба да идат комплетно на реанализа. Да видиме што тоа може да се исправи со цел да се дотера да направиме функционална држава. Во даденив момент Бугарите се како најголемото прашање, апсолутно согласен со вас. Нема воопште место да разговарам за местото и логота на Бугарите да бидат метнати во уставот. Едноставно не гледам причина да се отвара таа, бидејќи барам реципроцитет. Доколку еве имаме ние неколку здружени овде како што се на Бугарите во кои што носат имиња на личности кои што ние по зло ги паметиме. Меѓутоа они не иритираат на тој начин. Јас да ви кажам, ја дозволува во државата. Видете вака, ја имам многу голем број пријатели во пиринскиот дел, македонци кои што се. Во егејскиот дел кои се македонци, во албанскиот дел кои се македонци и буквално од секоја прилика сум настоял да им помогнам. Меѓутоа, не до степен да се мешам во внатрешните работи во државата во која што тие живеат. Ова е
фрустријачки начин на мешање во внатрешните работи на Република Македонија од страна на Бугарија. Тој договор за добрососедство, тој е велепредаство. Во ниједен човек, никој, доколку дојде било кој на таква функција, не смеел ниту да помисли да го подпише. А историската комисија, која што е направена потерк на некој свој потреби, има политичка димензија, нема историска. Ја сега разбрав дека веќе Самуил, Кирил и Методи, светите браќа, свети Климент Наум, стануваат и бугарски. Веќе во моите учебници на македонски јазик изучуваме дека тоа се бугарски просветители. Ве молам, до кога ние ќе идеме? Ние свесно влегуваме во замајецот во кој што треба да не сомелат како нација, како посебност. И сега имав една интересна забелешка во извештајот на State Department-от, имено таму наведуваат дека тезата на Софија, нели, дека Македонија ги дискриминира бугарите, практично не е точна. Но затоа утврдија дека токму Бугарија е таа која не ги почитува правата на здружување на македонците кои живеат таму. Значи, тоа се стои во извештајот. Од каде таа силина на Бугарија? Дали тоа мислите дека... Дали причината за тоа е предвремени парламентарни избори што ги имаат таму и политичката криза со која што се соочени веќе подолг период, затоа што власта не обидува дека е тоа? Мене ми е сосема јасно од каде таа силина на Бугарија. State Department ја кажува вистината. Македонските лидери ќутат. И затоа се Бугарија осоколени. Па да ви кажам, кога македонската нација ги уживаше сите права во Пиринска Македонија? Кога бугарските лидери молчаа. Па и ние да можеме сега да им ги зајакнеме правата на македонците во Бугарија. И ако наидеме на вакви лидери во Бугарија, како што се, шо мислите, вие нема да го правиме истото? Ќе го правиме, оти сакаме тие луѓе да си ги уживаат своите права. Не ја барајте ни вината, ни правдата екстерно, надвор од нас, ни во State Department-от, ни во Софија. Правдата барајте се, имајте интерен локус на контрола. Прво да си го исчистиме собствениот двор. Јас ве уверувам, да не беше преспанскиот договор, на Бугарите немаше на крај памет да им падне тоа. Како знам? Па 92-ра Бугарија прва ја призна Република Македонија. Зошто во времето на Желју Желев никој не кажа такво нешто? Зошто во овие 30 години ниту еден официјален бугарски премиер или министер за надворешни не го отвори тоа прашање туку сега? Сега видоа дека има антимакедонска власт. Тоа е као село без кучиња. Тоа е многу едноставно. Не ја барајте вината или некој да ве брани надвор од нас. На волкот му е дебел вратот, затоа сам што се ја врши работава. Ние немаме лидери во Македонија и логично е да им ги зголемиме, живееме на Балканот, да не сме наивни. Балканот е преполн со историја и преполн со аспирации еден према друг. И не секојаш ние сме во право, тие не се во право. Но во таква ситуација, ако ти не си го чуваш собственото, очекуваш State Department-от да ти го чува. Во прилог на тоа, да ви кажам една, не знам како да ја наречам, а да не навредам, еве незрела изјава на премиерот, кога на темата така наречени албански општини по теркот на српските општини во Косово, премиерот наш каже дека тоа не е антиамерикански. Ало? А ако Америка го предложеше, ќе го прифатеше ли? Абе тоа е антимакедонски. Премиерот е на Република Македонија премиер, не е на Америка. Не ме интересира State Department и Софија, што кажува. Не ме интересира што кажува Космосот. Ме интересира кој е македонскиот граѓански, државен и национален интерес на македонците во Република Македонија. Оти ако дома не си го средиме дворот, како очекуваме да добиеме права на македонците во Грција, во Бугарија или било каде друго место? Ке се согласите, Костовски? Не, сосема е во право, Зоран, апсолутно на тој план дека е се во лидершипот. Дефинитивно ние нема луѓе на клучни позиции кои што на висина ќе се борат, вистински ќе се борат за нашето место во Македонија и во нашето обкружување. Ние значи, буквално... сепак во странскиот фактор не ја гледате, вината не го дома. Види, така... Многу е битно како реагира и странскиот фактор. Бидејќи тоа ми дава ветер во грб да можам да истрам по мојот пат. Ама дај да го извлечеме за клучокот. Не е State Department-от кој што мене ќе ми го реши прашањето со Бугарија.
Или како што Ковачевски спомна дека криминалот и корупцијата е стеј департментот, бидејќи ние сме коалициони партнери со Америка, они ќе ни го решат. Како што прочем го кажа и дека уличните кучиња ќе ни греши Брисел. За жал, имаме лидери кои што не умеат, немаат ништа, никаква врска со реалниот свет, како се води држава и што е основната цел на таа држава. Не се лидери, полтрони се. Просто. Тоа сака да кажа. А зошто во Бугарија има едно единство? Ми значи стеј департментот да испадне со таков став. Меѓутоа, проблемот е тука овде кад, дома. Никој од страна нема да ни го реши. Сами морам да го решим. Друг излез нема. Зошто во Бугарија има единство, а кај нас може ли, можно ли е со овие две политички партии, кај македонците, збора македонскиот електорат, да има единство околу прашањето за Бугарија и некако тука да заокружиме? Тоа е добро прашање. Вака. Со еден брод тоне, некога е обкружен со вода. Туку кога водата ќе влезе во утробата на бродот. Сега, во македонското национално ткиво, влезе вода, ќе ви кажам најотворено, влегува предавници. Ние сега има македонци кои што сами се укинаа со придавката северна, со промена на уставот, со агитирање на проамерикански, прозападни, проевропски, про не знам какви, но антимакедонски интереси и така натаму. И Бугарија низ историјата имала вакви ситуации како сега Македонија. Затоа таму во парламентот пишува Соединението прави силата. И Србија имала такви искушенија, затоа вика само слога Србина спашава. Е, веројатно сега македонскиот народ сега треба да учи лекции дека не смее да се прави компромис со македонскиот национален интерес. Оти, ако ние немаме цврстина, како меѓународната заедница ќе ја поддржува? Еве, ставите се на нивно место. Ако вие сакате некого да заштитите, а тој менува ставови од денес до утре, па тој и вас ќе ви извиси. Затоа, кој збор ние го заборавивме од 92-ра наамо? Соборност. Македонците немаат соборност. Ние немаме НЗС, немаме теми кои што не смееме да ги отвараме. Тоа е македонската нација, македонскиот идентитет, македонските корени, Асном, Гоце Делчев, Климент и Наум. Соборност ние имавме за тие работи. Во моментот кога ја изгубивме соборноста, логично е дека таа територија секој ќе сака да ја зграби. Кој прв? Поној што е најблиско до територијата. Ако сте огледале филмот Оклахома со Том Круз и Никол Кидман, како се распредели земјиштето во Оклахома? Кој прв дојде и стави знаменце? Зошто? По Оклахома не постоеше као држава, а имаше територија. Што се прави сега со Македонија? Ја перципираат као територија, а и ја укинуваат сите символи на државноста и носителот на автохтониот народ. Ако ние тоа не го гледаме, јас ќе ви кажам отворено, ние не се заслужуваме да имаме нација, а не па држава. Благодарам што е само минутка да го заокружиме овој разговор, толку ни е времето. Видете вака, апсолутно. За националното единство околу бугарското прашање. Националното единство, тоа е прашање во кој што треба сите да си го поставиме пред себе. Дали меѓу себе ќе се гледаме како непријатели или како, ако ништо друго, по одредени заеднички точки, да имаме идентични погледи. Ја моите бугари во Македонија не ги судам, ниту сакам да осудам. Никој, негово лично право. Меѓутоа, објективно, сега се навраќам на периодот кога првиот преседател на Република Македонија, Киро Глигоров, се залагаше во неговиот концепт еквидистанца со сите соседи. Дали толку беше свесен, бидејќи секој приближување за решавање на било како проблем меѓу нас, ние скапа ќе го платиме. И тоа се покажа во стварноста. Се сближивме 2001-2002 година со албанците да го решаваме албанското прашање во Македонија, ние се изгоревме. Буквално ни ги сосекоа колениците. Со грците се сближивме, станавме северњаци, во кој што немаме историја, немаме минато. Се што ја денес имам огромна колекција на артефакти. Тоа при најдено на територија на Македонија, меѓутоа официјално припаѓа на грчка историја, не на моја македонска. Според договорот, иначе според договорот така. И сега буквално они не ничкоса и сега буквално бугарите ни копаат јама во која треба да закопат како македонци. Значи името Македонија, македонец и македониза, им смета на сите држави. Бидејќи тоа е најархаичното, најстарото име на Балканот што постои.
Името не е само територија. Прво било држава, па станува област и територија. И повторно е сега држава. До нас е тука. Ние, македонците и сите сограѓани овдека, мораме заднички да се пореме за оваа наша кауза. Сите во нас имаме генетика кој што датира не од моите прадедовци, прадедовци во кој што тука сме останали на овие огништа. Затоа, благодарам на двајцата. Ќе ми дозволите на крајот. Зедов денеска обврска. Ветераните во Република Македонија, начело со Кошо Димитровски, Мето Спасовски, Дарко Панчев и помладата генерација Бојан Захариев, прават систем на ветерански надпревари од сите бивши ју републики. Сакам да го обзнанам овој дел, бидејќи тоа е нешто убаво што денеска го доживеав како настан и кој што ми направи големо задоволство. Бидете поздравени од моја страна, се него. Ви благодарам. Секако одличен настан, ќе го проследим и ние како телевизија која ќе дојде денот. Ви благодарам за гостувањето. Само со да и не, планирате да се враќате во политиката? Никако. Никако? Вие, Костовски? Да. Во ред, фала ви многу. Сватив дека едно многу изгубе во животот. Сметајќи дека политиката е најсофистицирана професија. И тука многу сгрешив. Ви благодарам за вечерашното гостување и на двајцата се гледаме повторно, се надавам, после некое време во оваа дебатна емисија на телевизија Алфа. Почитувани, останете на оваа фреквенција. Од мене пријатно.